Реализацијата на проектот за реконструкција на Паркот на револуцијата во Кочани, со кој тој доби целосно ново партерно уредување на шеталиштето и нова современо обликувана урбана опрема, актуелизира конкретно прашање. Каде завршија канделабрите од кеот на реката покрај Центарот за култура Бели мугри? Ќе бидат ли поставени на друга позиција? Кој одлучува кое ќе биде тоа место? Со други зборови, како општината се грижи за сопствените материјални ресурси, што ги обезбедува со пари на граѓаните, урбана опрема која сѐ уште може да се користи? Со одговорите на прашањата од таков вид најчесто управува јавноста, затоа што сопственикот на овие материјални добра не излегува со информација. Згора на тоа не се решава ниту да ги вклучи граѓаните во донесувањето на такви навидум ситни одлуки. Од овие причини остануваат шпекулациите за камените коцки со кои порано беше поплочена улицата 9 Мај кај детската градинка. Се шпекулира дека тие завршиле во нечии дворови при нејзината реконструкција. Исто така, се зборува и дека понова столарија од општинските објекти што се заменуваше со нова завршила на приватни објекти. Отсуството на транспарентни одлуки и ненавременото информирање на јавноста ќе бидат причина и натаму да расте и да биде оправдан сомнежот и недовербата на граѓаните за можните злоупотреби и манипулации со јавното добро.